ке завршат ли повторно законските измени со кои бранителите од 2001-та конечно треба да ги добијат парите од државата кои 23 години им ги ветува секоја влада во ветер. Дотека премиерот Христијан Мицковски денеска тврди дека стои зад бранителите, без прецизно да каже дали тоа значи дека ВМРО ДПМН ќе гласа за законот до крај, но и дека ќе се заложи да се протурка процедурата во собранието, од неговиот коалициски партнер му повторија, таков закон нема да има. За тој став подршка добија и од опозицијата во албанскиот блок, и тоа практично. Председателката на матичната комисија, Илира Даути, денеска не го стави законот на дневен ред на комисијата. За телевизија 24 вели дека нема намера никогаш и да го стави. Овој закон нема да го ставам на дневен ред се додека е таков и не предвидува решение на статусот и правата и на борците инвалидите на ОНА. Барам се додека јас сум председателка на комисијата. Собранискиот спикер Африм Гаши пак не одговори на прашањето на телевизија 24. Дали ќе го искористи деловничкото право да ја закаже тој седницата, бидејќи да ути одбива. Од претеничката група на ВМРО ДПМН е само вела дека ќе почекаат формалниот рок да истече, па ќе кажат дали и како власта ќе изврши притисок врз собранискиот спикер да го почитува деловникот. Нивниот лидер пак во законот кој што вчера предизвика неговите коалициски партнери да напуштат собраниската седница и привремено да го расипат кворумот, вели гледа сценарио од СДСМ и ДУИ. Голтари влегоа во политиката, милионери излегуваат. Од команданти излегуваат милионери. Тоа е суштината. Тоа е суштината. Овие 20 години што ти е така правеа. А ќе повторам, бранителите ја имале, ја имаат и ќе имаат мојата подршка. Лидерот на СДСМ пак без да прецизира зошто 7 години како власт СДСМ не го поднесе законот за бранители, само порачува дека нивен мотив бил потребата на бранителите. Воопшто нема никаква димензија на некаква меѓуетничка поделба или некакво подгревање на меѓуетнички тензии. Поранешната министерка за одбрана пак Славјанка Петровска, која е и подносител на законот, за телевизија 24 вели дека законот бил чуван во фиока 2 месеци. Изминативе 7 години не бев пратеник, а како министерка за одбрана се изборив за обештетување на четворицата припадници на безбедносните сили, за што владата на СДСМ донесе одлука. Одвреди пак за телевизија 24 најавуваа средба со нивниот коалициски партнер за законот за бранителите, но и за борците на ОНА. Вчера, пред да ја напуштат собраниската седница, одвреди со закани. Немојте да додадете бензин во огин во моментот кога светот и регионот е во нестабилна состојба и каде што се предвидуваат и трета светска војна. Од мала речица пак и денеска ги прозва дека се заложници на ВМРО ДПМН. Телевизија 24 побара стафи од лидерот на достоинство Стојанче Ангелов, кој што ја напушти владата со СДСМ токму поради тоа што не се реши статусот на бранителите. Но не добивме коментар. Дали исто ќе постапи ако повторно извисат македонските борци од 2001-та? Закон за бранители не ја тресе првпат политичката сцена. Тој предизвика драма и во владата на Никола Груевски и Али Ахмети во 2012-тата, кога со денови Тала Джафири читаше поезија и молчеше на матичната комисија, блокирајќи го законот. И тој закон тогаш не го виде светлото на денот.